Македонија, Црна Гора, 29-20. Победивме, можеби навидум лесно според резултатот, но тие што беа во сала и вие од терен сигурно нема да кажете така. Како ти го доживеа овој натпревар од теренот? Па да, како што можевте да видите, не беше ни малку лесна победа. Помалку се спремавме од Норвешка за овој меч, но сепак кроз одбраната, кроз текот на целиот меч, ние покажавме дека сме подобри противници од црногорците и дека на крај ќе извојуваме. Ни малку лесна победа која на крај беше 29-20. Нема да славиме предвремен пласман во втор круг, не очекува утре уште еден натпревар против Грузија. Што мислиш ти за овој ривал и дали можеме да го добиеме и да одиме со два бода во главна рунда? Ни малку не го потценуваме никој противник. Ние во текот на денешниот ден и на утрешниот ќе се спремиме исто за Грузија како и за овие два противници и се надеваме на најдобар можен резултат, тоа е победа и пласман во следниот круг. Фала ти.